Изградбата на трговскиот центар Рамстор на турскиот бизнисмен Коч, според најавите на менаџерскиот тим, ќе биде отворен кон крајот на месец мај. Од управата велат дека најголем дел од продавниците се издадени, како на домашни, така и на многу странски интересенти. Христина Стоилевска беше во обиколка. Од управата на Рамстор во Македонија велат дека околу 90% од градежните работи на трговскиот центар се завршени. Според нив, познати се и закупците на околу 90 продавници кои се наоѓаат во трговскиот, а од минатата недела се потпишани и првите договори со околу 20-тина познати имиња на фирми на кои ќе им бидат изнајмени дуќаните. Од управата на Рамстор очекуваат во текот на април да заврши исклучувањето на договори со останатите изнајмувачи, а официјалното отварање на трговскиот да се случи кон крајот на месец мај. Најголем дел од продавниците се издадени на нови познати марки, а останатите продавници веќе се избрани од познати фирми кои се наоѓаат во Скопје. Освен продавници, ќе има менувачници, банки, кафулиња, како и простори за фастфуд, а ќе има и застаклен ресторан со поглед кон улицата Мито Хаџивасилев Јасмин. На вториот спрат ќе има и забавен комплекс во кој ќе има неколку киносали, иако сѐ уште не е прецизиран нивниот точен број. На површина од 3000 метри квадратни, Рамстор ќе пушти во употреба хипермаркет во кој ќе биде понудена лепеза од 16.000 видови производи, од кои околу 70% ќе бидат од македонски производители или од претставништва на меѓународни фирми во Македонија, а остатокот ќе бидат производи директно увезени од страна на Рамстор од Турција и други европски земји. Овој модел на хипермаркет е нов вид хипермаркети, веќе присутен во Истанбул. Трговскиот ќе работи од 10 до 22 часот, а хипермаркетот ќе има работно време од 9 до 22 часот. Објектот ќе биде обезбеден од професионална фирма со лица за обезбедување и со камери. Според управата на Рамстор, ова е најголема инвестиција за 2005 година, а во трговскиот директно или индиректно ќе бидат вработени повеќе од 1000 лица. Дневно се очекува трговскиот да го посетуваат повеќе од 15.000 посетители. За вработените и пред сѐ посетителите во подрумите на центарот ќе биде обезбеден паркинг простор со капацитет од 500 возила. Покрај ова ќе има и дополнителни паркинзи околу објектот. Инаку, изгледот на трговскиот според управата на Рамстор е најново издание на вистински шопинг центар. Тоа беше сѐ за денеска. Утре следува нашето викенд издание. Во недела е вториот круг од локалните избори и прегласувањето на првиот во неколку изборни места. До видување до понеделник.